Грција не треба да стравува од македонски иредентизам, бидејќи такво нешто не постои, а тоа и не е одлика на нашата земја. Вакви изјави се само во функција на оттргнување на вниманието од реалното попречување на евроинтегративниот процес на Македонија, особено по пресудата на Меѓународниот суд на правдата од 2011 година. Ова е дел од реакцијата на МНР која доаѓа по последните изјави на грчкиот министер за надворешни работи Никос Коцијас, кој кажа дека Македонија не може да стане дел од Европската унија сѐ додека покажувала иредентистички тенденции кон Грција околу спорот со името. Од македонска страна цениме дека во рамките на процесот за градење мерки на доверба треба да се изнајде решение за сите извори на недоверба од двете страни. Иредентизмот не е одлика на Република Македонија која континуирано се залага за регионална соработка. Цениме дека истото треба да биде прифатено и од нашиот јужен сосед. МНР изминатиов период има полни раце работа реагирајќи на изјавите кои пристигнуваат од политичари од соседството. Пред една недела на разговор во МНР беше повикан и албанскиот амбасадор во земјава река, поради изјавите на Еди Рама и министерот за надворешни работи на Албанија. Дополнително бројни странски политичари деновиве говореа за кризата во земјава. Српскиот премиер Александар Вучиќ по средбата со сенаторот Џон Мекеј изјави дека доколку ескалира ситуацијата во Македонија, тоа може да го потресе целиот Балкан и се заложи кризата да биде решена по мирен пат за доброто на сите.